Во ситуација кога ранецот на набавки е отежнат, премиерот Димитар Ковачевски рече дека од 2023 година владата ќе им ги исплаќа субвенциите на земјоделците авансно за да ги добијат кога им се најпотребни. Според новиот модел за субвенционирање, за тоа ќе бидат потребни плюс 15 милиони евра. Од на предплатените субвенции ќе изнесуваат 30%. Земјоделците добиваат авансна исплата тогаш кога им се непотребни пари, но нема да има пари ако не прикажат колку произвеле и дека производите ги предале. Фокусот ќе се стави на основните прехранбени производи. На овој начин годинава произведуваме пченица на 15.000 хектари, а како пример е моделот со сончогледот, чие производство е двојно зголемено, рече Ковачевски на денешната пресконференција. Според министерот за земјоделство Љупчо Николовски, стариот систем бил без обврска на земјоделците да приложат доказ дека остварили производство, но како што вели тој, новиот европски систем со зголемен број контроли на терен и без сива трговија. Основната субвенција ќе се исплаќа авансно за одржување на земјоделското земјиште во обработлива состојба и ќе ја добиваат сите. Ке има во 2023 година и за сточарството авансно плаќање. Навремено ќе бидат исплаќани и ќе бидат врзани со обработливата површина, истакна Николовски. Вториот дел од субвенцијата ќе се исплаќа откако ќе се придаде производството кај регистрирани капацитет или ако се користи за собствено производство на финален продукт со додадена вредност како што е кашкавалот или сирењето. Даваме приоритет на важните култури и производи за да обезбедиме помала увозна зависност. За 100% исплата субвенции треба да има договор со регистрирани преработувачи, додаде министерот. Тој најави и мерка бизнис план за продажба, маркетинг и преработка за малите земјоделци. Отворени ќе бидат повиците преку цела година, така што земјоделците нема да чекаат и во секое време ќе можат да аплицираат за набавка на опрема. Максимален износ ќе биде 600.000 денари по корисник, но само за вистинските земјоделци кои како такви се регистрирани по закон.